Во село Разловци се одбележа 131 година од Разловечкото востание. Настанкот започна со одржување панихида за учесниците во Разловечкото востание, а продолжи со положување свежи од свеќе од страна на делегација на Општина Делчево, политички партии и здружение на граѓани пред спомен плочата на Разловечкото востание во кругот на црквата Свети цар Константин и царица Елена во Разловци. Востанието било од огромно значење не само за овдешните жители, туку воопшто и за целата македонска историја. Продавајќи го во земното богатство и не можејќи да ја трпи тиранијата која му била наметната, народот со помош на црквата решил да крене во стание, кое иако за кратко време било задушено, сепак игра огромна улога за подоцнежните настани кои следуваат во тој период. Разловечкото во стание е од големо значење, бидејќи тоа е меѓу првите обиди, може би и на Балканот, и не може би, него првите обиди на Балканот да се дигне, се створи отпор спрема Турската империја и спрема лошотиите кои ги правеле турците на нашиот народ. Македонската православна црква секогаш била заедно со својот народ и денес да бидеме исто така како низ историјата, сплотени ние македонците, да поднесеме ако е потребно и жртва, нашата црква биде со нас за да ја сочуваме и да ја доизградиме татковината Република Македонија онаква каква што ја сакаме и онаква каква што ја заслужуваме ние, децата и внуците кои доаѓаат по нас. Со настап на Делчевските културно-уметнички друштва, настанот во Разловци беше збогатен со културно-уметничка програма организирана од Општина Делчево. И оваа година успеавме да го прославиме 141 годишнината од одбележувањето на Разловечкото востание, еден светол момент од историјата на македонскиот народ. По традиција во чест на 141 годишнината од Разловечкото востание се реализираше и планинарски марш во должина 30 километри. Планинарскиот марш учествува представници црква по Голочка Срна и други здруженија. Маршот беше спроведен во целост. Инаку локалните жители и понатаму остануваат исправени пред предизвикот за реконструкција на спомен домот Разловечко востание, за кој Министерството за култура најави негова реконструкција, но поради актуелната политичка ситуација се уште е непознат датумот кога истиот во целост ќе доживее целосна обнова.